Механизација ангажирана од јавното претпријатие за државни патишта почна со асфалтирање на делницата од регионалниот патен правец А4 Вељуса, кој поминува низ Градашорци и Ангелци. Станува збор за делницата која остана нереализирана од април 2017 или поконкретно делницата од црквата Свети Никола во Градашорци до клучката со магистралниот патен правец Струмица Радовиш. Според програмата, по целосното гребење на стариот асфалтен слој на оваа делница во должина од околу 800 метри, од денеска почна да се поставува нов асфалтен слој. На иницијатива и барање на општина Василево, јавното претпријатие за државни патишта имаше слух и ни излезе во пресрет да се комплетира овој патен правец, бидејќи беа асфалтирани околу 1,5 километри, а еден дел од околу 800 метри останаа нереализирани. Станува збор за делница која не беше во добра кондиција и честопати санирана, заради што реагираа учесниците во сообраќајот, изјави градоначалникот Маријан Јанев. Инаку овој патен правец Вељуса А4 е регионален и под надлежност на државата, со оглед дека поврзува две општини. Се работи за регионален пат кој во делот на општина Василево поминува низ населените места Градашорци и Ангелци. Има голема оптеретеност со возила и фреквенција со пешаци. Овој патен правец не само што поврзува две општини, туку и се користи за посета на црквите во Вељуса.